При поплавите унищени беа 25 км локални улици и патишта, а нивната реконструкција оди бавно и неквалитетно и селективно. Под кој критериум се врши асфалтирањето? Бидејќи очигледно дека тоа не се врши спрема обемот на оштетувањето. Наместо да се санираат уништените улици, во Стајковци Сингалич и за се им поправи канализацијата мрежа, Општина Гази Баба и градот Скопје се водат од партиски интерес, асфалтираат без никакви критериуми и приоритети и вршат предизборен маркетинг и популизам.